Гужваво со браке од редици по маркети, полни паркови. Граѓаните почетокот на викендот решија да го искористат максимално пред почетокот на полицискиот час. Има совесни граѓани кои носат ракавици и маски, или луѓе кои не се групираат и по двајца одат пред себе водејќи ги своите деца на велосипеди, но има и такви кои не почитуваат воопшто правила, или се групирани заедно многу, или не носат заштитни маски. Министерот за здравство Венко Филипче утрово на својот Facebook профил напиша дека ја разбира потребата на граѓаните да се искористи убавото време, но сепак, повтори тој, мерките за лична заштита, а против ширење на коронавирусот, мора да се почитуваат. Тој им порачува на граѓаните да се одржува растојание, да се носи заштитна опрема и да се внимава, се разбира, на хигиената. Бидејќи, како што вели Филипче, треба да бидеме особено внимателни околу повозрасните кои се во најголем ризик од COVID-19. По одлуката на владата за олеснување на забраната за движење, денеска полицискиот час започнува во 15 часот и ќе трае до понеделник до 5 часот наутро.